Петицијата на Македонците од Голобрдо за учење на македонскиот јазик во образовниот процес во Голобрдо и во сите градови во Албанија, како и за печатење на сите предмети на македонски јазик за училиштата во Мала Преспа, каде единствено се признаваат Македонците во Албанија, беа главни теми на вчерашната средба во Тирана на делегацијата на Македонската алијанса за европска интеграција со албанскиот министер за образование и внатрешни работи Микерем Тафај. Министерот Тафај, како што пренесува интернет весникот Македониум, потврди дека до септември сите предмети на македонски јазик, кои со закон се предвидени за децата во Мала Преспа, ќе бидат испечатени, додека за барањето на Македонците од Требиште, Голобрдо, од септември ќе се изучува македонскиот јазик од седмо одделение, како што предвидува Законот за образование. На средбата, на кој присуствуваше и претседателот на партијата Едмон Темелко, потпретседателите Бесник Хасани и Таќо Гроздани, како и генералниот секретар на Македонска алијанса Васил Стериовски, се отвори прашањето за отворање на граничниот премин Џепиште-Требиште кај Голобрдо со Македонија и трите гранични премини Шиштавец, Борја и Оргоста во областа Гора со Косово. Во мај 2013 година ќе се отвори граничниот премин Џепиште-Требиште само за локални жители од Голобрдо и од Дебар, до изградба на целосната инфраструктура за целосно отворање на овој граничен премин, додека за граничните премини Шиштавец, Борја и Оргоста во областа Гора, кои гранични премини постоеа досега само како пешачки премини, од мај 2013 година ќе бидат функционални и за возила, изјавил министерот Тафај. Овие гранични премини ќе влијаат за развој на областите Голобрдо и Гора, области населени со Македонци, и ќе се спречи процесот на емиграција на Македонците од овие области.